Пропуштен една тема во Македонија наутро, која се надавам ке го задржи вниманието, имено Институтот за македонска литература при Универзитетот Свети Кирил и Методи минатата недела одржа научен собир на кој беа одбележени 110 години од раѓањето на основоположникот на науката за фолклорот во Македонија Кирил Пенушлиски, 50 години од објавувањето на целокупниот опус на Марко Цепенков во 10 тома. За значењето на Пенушлиски и Цепенков, чии дела се се уште преокупација на нашата современост, тема на разговор со професорката Ана Мартиновска. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Тоа што, меѓу другото, има заедничко на Пенушлиски и Цепенков, освен долговечноста, е повеќе децениското посветено научно работење за зачувување на фолклорното богатство, на што, меѓу другото, го ставивте и акцентот на научниот собир. Да, ние се обидовме во едно заедничко чествување да врземе двајца дејци од македонската фолклористика кои се особено значени. Нели Марко Цепенков како апсолутно најголемиот собирач на македонски народни умотворби во однос на квантитетот на собраните умотворби, меѓутоа и во однос на жанровската разновидност и нивниот квалитет. И Кирил Пенушлиски, за кој науката е едногласна дека е основоположник, доајен на македонската фолклористика, прв кој во историјата на проучувањето на фолклорот кај нас има, дадена му една таква првична улога во истражувањата. По овој повод, осем јубилеите кои што ги врзуваат 110 години од раѓањето на професорот Пенушлиски и 50 години од кога тој беше главниот кој ги донесе материјалите на Цепенков од архивот на Бугарската академија на науки во Софија и кој под негова редакција, заедно со неговите соработници Блаже Ристовски и Томе Саздов, за прв пат целокупниот опус на Цепенков објавен кај нас. Се разбира, тоа не е прво објавување и предходно прв Блаже Конески во сказни историјење уште 54-та објавува и го врти вниманието на македонската јавност кон помалку заборавениот Цепенков. Меѓутоа, со ова 10-томно издание, конечно целиот опус е пред македонската јавност евидентен. И делата на Пенушлиски и Цепенков може би припаѓаат историски на минатото, меѓутоа секако се теми кои што припаѓаат и на современост и за кои што многу гласно некако се дискутира изминатиот период. Фолклорот секако е многу мокно оружје во докажувањето на нашата самобитност. Апсолутно, тоа беше и исто така една од идеите во кои сакавме да подсетиме дека фолклорот е израз на националната самобитност, дека сите идентификациони карактеристики на еден народ ќе ги забележите токму во фолклорот, дека фолклорот треба да биде нашето оружје во повторните борби за докажување на македонскиот национален идентитет, бидејќи таму се е јасно, погледнете ги борбените песни и очигледно е кој со кого на која страна бил, како војувале. Од тука важно беше да испратиме порака дека и за тоа ни е драго дека, да речеме, на собирот присуствуваше и председателот на државата Пендаровски, бидејќи сакавме политиката да слушне дека науката е начинот на кој се докажуваат овие теми, односно дека треба да ги искористат аргументите кои што фолклорот и науката за фолклорот можат да им ги понудат. И една од пораките која, меѓу другото, беше пратена на научниот собир, за која Кирил Пенушлиски гласно зборувал, е дека во услови кога нашиот народ живее со фолклорот, фолклористиката не треба да се сведе на кабинетски проучувања. Оно што мене ме интересира, каков е вашиот впечаток, колку државата има интерес за нешто повеќе од кабинетски проучувања и колку мора да се случува тоа во континуитет, не само поради континуираната потреба за докажување кој сме што имаме, кој што овој скапоцен фонд го има во прилог или го дава во прилог, туку и како след, логичен след на оно што генерациите пред нас го поставиле како основа? Знаете како, од повеќе причини треба да се многу поголем да биде тој влог на државата во проучувањето на фолклорот и воопшто историјата на литературата.
бидејќи не само што ќе сведочиме за минатото, бидејќи туку и за процесите кои се случуваат и кои не носат до денешнината во која се уште се создава некое творештво, ние се уште имаме обичаи кои што добиваат некои нови форми и кои исто така треба да бидат следени од науката. За жал, во последните неколку десетлетија инцидентни се, повремени, има многу, со многу мали средства, повеќе се резултатите истражувања теренски на некаков ентузијазам и некаква љубов на фолклористите кои се бават со собирање на умотворби на терен, отколку што е на некаков плански, систематски однос на било која надлежна институција. Значи, покрај тоа собирање на терен, значи, се разбира, мора да продолжат и тие теоретски проучувања, историски, некакви компаративни, токму во балканскиот контекст, за да нели покажеме, повторно, не само за да покажеме кои сме биле во минатото, туку и кои сме сега, меѓутоа тоа е и основата и на иднината врз која се темели нашиот идентитет, апсолутно. И оние кои што ве познаваат лично знаат колку емотивно и пристапивте на оваа цела тема, имајќи предвид дека вие сте внука на Кирил Пенушлиски. На научниот собор споделивте многу фотографии, всушност негови лични фотографии, кои што немале можност граѓаните да ги видат. Со многу емоција се пресетивте на звукот на неговата машина за пишување, како што велите секогаш кога помислувам на него, звукот на машината ми одикнува. Оно што ме интересира, да речеме, кои се оние моменти кои што најемотивно ве врзуваат за вашиот дедо? И свесните за неговото значење? Во периодот кога бев дете, апсолутно не бев свесна, бидејќи тој беше исклучително скромен и кроток човек. Тоа го кажав и на конференцијата. Јас дури сега, подготвувајќи се за оваа конференција, а ми треба многу години по неговата смрт, за да можам емотивно да пристапам кон материјалите, кон неговото наследство и да можам да се обидам да бидам колку толку објективна кон она што ќе го пронајдам. Јас дури сега сфатив дека тој има цела кутија со дипломи, пофалници, благодарници, ордени кои во тоа време на Југославија, на вистина, по некој мерит систем биле доделувани, за кој тој никогаш не зборувал. Тој не беше човек, од, како што јас велам, од златни плочки, ни на врата, ни во банка. Тој беше човек кој веруваше во народот и сакаше тоа богатство на народот да го прикажува. Меѓутоа, ако морам на една, да речам, да издвојам една работа, тоа ја врзав со народната пословица «Работата го крепи човекот». Мојот дедо живееше 93 години, меѓутоа до последниот ден беше исклучително активен во однос на неговата фолклористичка работа. Тоа значи дека знаеше, не само што работеше постојано и секојдневно туку, тоа беше страст, да речеме, да станете од кревет во сред ног и да седнете на зелената оливета машина за чукање, за да не заборавите некоја идеја која ви се чини многу важна. Тоа е однос кон науката, кој, за жал, се поредко, една страст која се поредко ја сведочиме. И тоа сакав да прашам, дали ја препознаваше таа негова страст во некој од помладите генерации? Да, тој апсолутно соработуваше со многу имиња, да речам сите имиња, кои денеска значат било што во фолклористиката, биле негови студенти, а дури и оние кои не биле директни негови студенти и ученици, биле на некој начин негови соработници во проекти и мене ми беше особено драго кога повторно сега подготвувајќи ја оваа конференција можев да прочитам многу дел од тие нивни импресии и спомени во кои нели сведочат ете така дека и покрај годините имал неуморна енергија со каква етичност и професионалност се однесувал кон помладите нели обидувајќи се да им помогне што за жал исто така мораме да сведочиме дека и на тоа поле денеска има секакви примери и многу пати нели од постарите генерации младите стануваат средовечни додека добијат своја шанса. Делата на Цепенков се своевидна слика за целокупната македонска народна култура, за народниот живот кој со страст меѓу другото го истражувал вашиот дедо. И сега еден извадок од интервју ми Западна во око
токму на оваа тема, бидејќи многу често нели фолклор се дефинира како нешто старомодно, нешто неинтересно, па се трудиме да бидеме модерни по секоја цена, вели, се чини ли денес проучувањето на народното творештво и свртувањето кон сопствените корени малку анахроно, прашува новинарот, вели, никако, нема ни збор за било каков анахронизам, свртувањето кон сопствените корени и народната традиција е нормален процес, далеку поприфатлив за народот отколку свртувањето кон било кои туги корени и поддржувањето на тугите развојни литературни и културни појави. Од желбата да се биде модерен по секоја цена. Кажал се. Токму така. Стана збор за природни процеси. И тие интервјуа се многу драгоцени. Ние на самата промоција пуштивме еден клип од еден документарен филм кој што е сниман во вашата телевизија во 81-та година со новинарката Гордана Михајлова Бошњаковска. Ние тргнавме со тоа, која што го следи портрет на Пеночлицки, во која го следи и во неговиот дом, меѓутоа го следи и на терен, во едно од теренските истражувања, значи, за да се види јавноста, да може да види практично како тоа изгледа снимање на народни умотворби во изворна средина и нели од аспект на некој што се бави со науката, можам само да нели да ви се заблагодарам за и вам за одстапеното место за еве вакви теми, меѓутоа и да апелирам дека треба и медиумите да бидат да речам побудни да ги следат овие напори, бидејќи фолклорот за жал има и еден слој од фолклорот кој полека изумира. Затоа што нели селата се повеќе ги напуштаме, онаа генерација на народни пејачки и интерпретатори на народни приказни и на други жанри кои нели кои беа познати по тие свои богати опуси да речам кои знае по повеќе стотици песни или приказни, за жал полека изумираат и тоа не се пренесува природно на наредната генерација и заради тука улогата и на фолклористите кои што ќе ги забележат со своите методи, меѓутоа и на медиумите кои можат да направат нели свој придонес да дадат е непроценлив. Неслучајно се одлучивме да ја отвориме оваа тема бидејќи по она да бидеме модерни по секоја цена, некако забораваме за она што ни е битно и значајно, а од друга страна не боли кога ќе не засегне, како во случајов годинива. Да, не може да не боли, се разбира, иако е абсурдно што некои, како да речам јас, некои битки што ги извојувале предходните генерации мора повторно и повторно да ги отвораме, да ги докажуваме, да зборуваме и мене лично ми е секогаш мака кога не разговараме со аргументи, не разговараме со јазикот на науката, туку разговараме со дневни политикански фрази кои ништо не значат. Ова се секако едни од темите за кои што ние често ке говориме во Македонија наутро, затоа што ако ништо друго, тоа е нашата задача на медиумот. Благодарам за гостувањето. Ви благодарам.